Млади од Штип и Благоевград работеа 10 дена за да обезбедат донација за децата со посебни потреби. Заработуваа на две работилници, едната во Штип, едната во Благоевград. Предмети од глина, се изработуваше бижутерија, предмети од вълна. И од парите што ги собра, која бе, имаше и продажен карактер, од собраните пари, значи од продадените предмети, околу 4000 денари ги дониравме на Државното средно училиште Искра да ги наменат за своите потреби. По желба на дечињата, оваа институција доби нов музички систем. Воедно ја користам можноста да упатам голема благодарност до градоначалникот и до претставниците на локална самоуправа што најдоа начин да ги пренасочат финансиските средства за оваа донација. Воедно апелирам до сите поголеми работни организации, приватни компании да го следат овој пример. Помош и донација за оваа институција и овие дечиња и во периодот што следи најавија од општина Штип. Ние како општина понатаму ќе ги поддржуваме, максимално ќе помагаме, затоа што мислиме дека овде малку повеќе треба да даваме, затоа што овие деца заслужуваат и внимание, едноставно да го живеат детскиот живот како сите други деца. А ние кои сме на одговорни функции, тоа мора да го разбереме. Во моментов во ова училиште се сместени седумдесетина дечиња од 13 општини од државата, кои се главно со умерена интелектуална попреченост.